Хари Потер и каменот на мудроста. Глава 4. Клучарот. Бум! Се повтори ударот. Дадли се стресе и се разбуди. Каде е топот? Праша сондливо. Зад нив се слушна тресок и тетин Вернон влета во собата подлизгувајќи се. Во рацете држеше пушка. Сега беше јасно што имаше во долгиот тесен пакет што го донесе. Кој е тамо? Викна. Ве предупредувам дека сме вооружени. Настапи момент тишина. А потоа дран! Вратата доби таков удар што одскокна од шарките и со заглушувачки тресок падна на земја. На прагот стоеше еден џин. Лицето му беше речиси скриено под долгата бушава грива и дивата заплеткана брада, но очите му светеа како црни бумбари се сето тоа косиште. Одвај се провлечен из отворот на колибата, а кога влезе, мораше да стои подгрбавен за да не удри со главата во таванот. Ја крена вратата и со лес ја закачи на шарките. Звукот на бурата што беснееше надвор малку се намали. А може и еден чај? Се изнамачив да дојдам довде. Се доближи до каучот на кој Дадли седеше смрзнат од страв. Помрдни се, Шишко, му рече непознатиот. Дадли писна и скокна да се скрие зад мајка си која се туткаше преплашена зад тетинот. Еве го и Хари, рече џинот. Хари погледна во дивото, сурово, сенчесто лице и виде дека црните очи му се насмевнуваа. Кога последен пат те видов беше уште бебуле, продолжи џинот. Личиш на татко ти, ама ги имаш очите од мајка ти. Тетинот се обиде да се накашла. Ви наредувам да излезете, рече со зарипнат глас. Влеговте непоканети. О, замолчи, Дарсли, тикво дебела, рече џинот. Ја протегна раката преку каучот, ја истргна пушката од рацете на тетинот, ја врза во клучка, не баре беше направена од гума, и ја фрли во ќошот од собата. Тетин Вернон цивна како згмечено глувче. Па, Хари, џинот му го сврти грбот на Дарслиеви, нека ти е среќен роден деро. Ти донесов подарок. Можеш седнав на него попат, ама мислам уште е добар. Од натрешниот джеб на црното палтото извлече една малку нагмечена кутија. Хари ја отвори со растрепенени прсти. Натре имаше голема, леплива чоколадна торта на која со зелен крем беше напишано "Среќен родеден Хари". Хари погледна во џинот. Сакаше да му се заблагодари, но зборовите некако се измешаа на патот до устата. Па излезе: "Кој си ти?" Џинот се закикоте. Вистина заборев да се представам. Рубеус Хагрид, клучар и чувар на имото во Хогвартс. Ја испрожи во огромната дланка и му ја затресе раката на Хари од прстите до рамото. А шо стана со чајот? Праша триејќи ги рацете. Нема да ми пречи ако го направите појак. Очите му се запреа на празното огниште во кое стоја само стутканите пакетчиња од грицки и тој профучен из носот. Се наведна и не можеа да видат што прави, но кога се исправи, во огништето баботеше силен оган. Ја исполни влажната колеба со треперлива светлина, а Хари ја почувствува топлината, не баре се нурна во када со жешка вода. Џинот седна на каучот, што потона под неговата тежина, и почна да вади разни работи од џебовите на палтото. Бакарен чајник, пакетче колбаси, маша, неколку подкршени шолји и шише со некаква жолтеникава течност, од која добро потегна пред да почне да го прави чајот. Наскоро колибата се исполни со мирисот и со чрчорењето на колбасите. Никој не прозборе ни збор додека џинот работеше, но кога ги извади првите 6 дебели, сочни, малку подгорени колбаси од машата, Дадли не успеа да остане мирен. Не допирај ништо што ќе ти даде, му свика татко му. Џинот се насмеа подбивно. Не секирај се, Дарсли, на син ти не му треба уште да се дебели, рече и му ги подаде колбасите на Хари, кој беше толку гладен што му се чинеше дека никогаш порано не пробал ништо повкусно. Сепак, тој не можеше да ги тргне очите од џинот и кога виде дека никој нема намера ништо да му објасни, рече: "Извинете, ама мене уште не ми е јасно кој сте." Џинот се напи голтка чај и ја избриша устата со дланката. "Викај ме Хагрид", рече. "Сите така ме викаат. Ти кажав, јас сум клучар во Хогвартс, а ти треба веќе да знаеш се за Хогвартс."
Не, одговори Хари. Хагрид го погледна стаписано. Извинете, брзо додаде Хари. Извинете? Викна Хагрид и се сврте кон Дарслиеви кои веднаш се повлекува во сенката. Тие треба да се извинат. Знаев дека не ги добиваш писмата, ама никогаш не помислив дека не знаеш ништо за Хогвартс. Таму се не види. Ами, никогаш не се праша кај ги научиле твоите родители сите оние работи? Кои работи? Праша Хари. Кои работи? Грмеше Хагрид. Чекај малку. Джинот скокна на нозе. Во својот бес чиниш ја исполни сета колиба. Дарслиеви се залепија за зидот од страв. Сакате да ми кажете дека ова дете, не знае ништо за ништо? Хари помисли дека работите отидоа предалеку. Неговите оценки на училиште не беа воопшто лоши. Знам некои работи, рече. Знам математика и многу други нешта. Хагрид ја затресе главата и рече. Мислам на нашиот свет. Твојот свет. Мојот свет. Светот на твоите родители. Каков свет? Се чинеше дека Хагрид ќе експлодира. Дарсли! Згрме. Тетин Вернон пребледе и пропеталче нешто што звучеше како циу-циу. Хагрид со неверица зјапаше во Хари. Сигурно знаеш за мајка ти и татко ти, рече. Тие беа славни. И ти си славен. Не сум. Не знаеш? Навистина не знаеш. Хагрид мина со прстите низ косата гледајќи го Хари збунето. Ти не знаеш што си. Најпосле изусти. На тетин Вернон наеднаш му се врати гласот. Доста! Нареди. Веднаш престанете. Ви забранувам да му кажете макар и еден збор понатаму. И похрабар човек од Дарсли ке се вкочанеше од страшниот поглед на Хагрид. Кога прозборе, секој слог бесно трепереше. Никогаш не му кажавте? Не му кажавте што пишуваше во писмото што му го остави Дамблдор? Јас бев со него. Видов кога тој го остави писмото. А вие го криевте тоа од него се во ова време. Криеле што? Праша Хари нестрпливо. Доста! Ти забранувам, викаше тетинот панично. Тетка Петунија зина од ужас. Одете шетајте вие двајцата, рече Хагрид. Хари, ти си волшебник. Во колибата настана молк. Се слушаше само морето и ветерот што свиреше. Јас сум што? Подзина и Хари. Волшебник се разбира, потврди Хагрид и седна назад на каучот, кој зачкрипе и потона под неговата тежина. И тоа ептен добар, откако ќе поднаучиш некои работи. Со родители како твоите, што друго можеш да бидеш? А мислам дека е време да си го прочиташ и писмото. Хари ја испружи раката и најпосле си го зеде писмото во жолтеникав плик, адресирано со зелено мастило на господин Хари Потер, Душеме, колиба на Карпата, море. Го извади писмото и прочита. Хогвартс, училиште за волшебништво. Директор Албус Дамблдор. Редот на Мерлин, прва класа, велик волшебник, главен маг, врвен борец против глупоста, Интернационален сојуз на волшебници. Драги господине Потер, со задоволство ве известуваме дека сте примени во Хогвартс училиште за волшебништво. Ви праќаме список на потребните книги и опрема. Полугодието почнува на 1 септември. Го очекуваме вашиот буф најдоцна до 31 јули. Со почит, Минерва Мегонагал, заменик директор. Цел огномет од прашања почна да експлодира во главата на Хари и не можеше да се реши што да праша попрво. По неколку минути пропелтечи. Што значи ова дека го очекуваат мојот буф? Коски и горгони добро што ме подсети, рече Хагрид и се удри со раката по челото толку силно што можеше да сруши коњ, па од еден од своите џебови извече буф. Вистински жив, прилично накострешен буф, перо за пишување и ролна хартија. Со јазикот меѓу заби напиша белешка што Хари можеше да ја прочита наопаку. Драги господине Дамблдор, му го предадов писмото на Хари, утре ќе го однесам да си купи што му треба, времето е ужасно, се надевам дека здравието добро ве служи. Хагрид.
Го свитка писмото во ролна и му го даде на бувот кој го фати цврсто со клунот. Отиде до вратата и го фрли бувот во бурата. Потоа се врати и си седна на каучот, не баре зборуваше на телефон. На Хари му текна дека устата му е широм отворена, па брзо ја затвори. Кај застанав, се помисли Хагрид, но во тој момент тетин Вернон, се уште со пеплосано лице, но многу луд, излезе од сенката. Нема да оди, рече. Хагрид застенка од мака. Баш сакам да видам еден нормалец како тебе да го спречи. Еден што? Праша Хари заинтересирано. Нормалец, објасни Хагрид. Така ги викаме луѓето што не ги разбираат магиите. А ти имаше несреќа да израсниш во семејство на најголемите нормалци на светов. Кога го зедовме, се зарековме дека ќе им ставиме крај на тие трици, дека ќе ги искорениме тие глупости од него. Волшебник, живи мајка. Вие знаевте? Праша Хари. Знаевте дека сум волшебник? Дали знаевме? Писна тетка Петунија. Се разбира дека знаевме. Со мајка како сестра ми, како можеше од тебе да испадне нешто друго? И таа доби писмо како ова и исчезна во тоа училиште. Па се враќаше дома само за празниците со джебови полни жаби јајца и ги претвораше шолите за чај во стаорци. Само јас можев јасно да видам што беше таа. Изрод. Ама за мајка ми и татко ми, за нив не. Тие не го вадеа незиното име од уста. Лили ова, Лили она. Беа горди да имаат баба Рога во семејството. Запре само да земе здив, па продолжи со својот говор, чиниш со години чекала прилика да го каже сето тоа. После го сретна тој Потер во училиштето и се венчае и те добија тебе и се разбира ми беше јасно дека и ти ќе бидеш исто толку откачен, исто толку забеган како нив. А потоа, ве молам, ја разнесоа, а ние те добивме тебе. Хари пребледе. Веднаш што му се врати гласот, праша. Ја разнесоа? А вие ми рековте дека погинале во сообраќајна несреќа. Сообраќајна несреќа? Згрме Хагрид и скокна толку налутано што Дарслиеви повторно се напикаа во ќошот. Како може сообраќајка да ги убие Лили и Джеймс Потер? Ова е безобразлук. Ова е скандал. Хари Потер не знае ништо за себе, а сиот свет го знае него. Ама зошто? Што се случило? Праша Хари вознемирено. Лутината изгледа од лицето на Хагрид. Одеднаш се снужди. Не го очекував ова, рече со тивок, загрижен глас. Кога Дамблдор ми рече оти може да се изнамачам да дојдам до тебе, немав поим дека нешто не знаеш. Не знам дали сум баш тој што треба да ти кажи, ама некој мора. Не можеш да оиш на Хогвартс, а да не знаеш. Ги погледна мрачно Дарслиеви. Најдобро е да знаеш се што можам да ти кажам, само не знам ни јас се, некои работи останаа тајна. Хагрид седна, некое време гледаше во огнот, па рече. Сето то почна со еден човек. Просто не ми се верува дека не го знаеш тоа име. Сите во нашиот свет го знаат. Кој? Мачно ми е да му го кажам името. На сите ние. Зошто? Коске е горгоне, Хари. Луѓето уште се плаша. Ова е тешко. Знаеш, имаше еден волшебник кој стана лош, безмилосно лош. Најлош од најлошите. Се викаше... Хагрид ја отвори устата, но зборовите не излегуваа. Можеш ли да ми напишеш? Предложи Хари. Не знам како се пишува. Еве, Волдеморт. Хагрид се стресе. Не терај ме пак да го кажам тоа име. Како и да е. Овој волшебник пред 20 години почна да си бара следбеници. И ги доби. Некои му се приклонија од страв, некои сакаа делче од неговата сила, одистануваше на вистина многу силен. Мрачни времења, Хари. Не знаевме кого да веруваме. Не се осмелувавме да се мешаме со непознати волшебници и вештерки. Се случуваја грозни работи. Тој напредуваше. Се разбира, некои луѓе му се спротивставија и умреа во ужасна смрт. Хогвартс беше едно од последните сигурни места.
Мисламот и Дамблдор беше единствениот од кого знаеш кој се плашеше. Не се осмелуваше да го чепни училиштето, барем не тогај. Мајка ти и татко ти беа меѓу најарните луѓе што ги знаев. Најдобри ученици на Хогвартс во нивното време. Навистина не можам да си објаснам зошто знаеш кој не проба да ја привлечи на неговата страна порано. Може знаеше дека се премногу блиски со Дамблдор за да имаат каква и да е врска со мрачните сили. Сигурно се надевал дека ќе ги убеди, или пак сакал само да ги тргни од пато. Знаеме само дека пред 10 години, на ноќта на вештерките, се појавил во селото кај што живеевте. Ти си имал само 1 година. Дошол во вашата куќа и... Хагрид излече едно многу валкано точкасто марамче и си го издува носот. Звучеше како труба. Извини, рече. Ама многу ги сакав твоите. Поарни луѓе немаше на светов. Како и да е. Знаеш кој ги убил. А после, тука почнува вистинската мистерија. Се обидел да те убија и тебе, Хари. Дали сакал да исчисти се за себе или пак само уживал да убива, не знам. Битно е дека не успеал во тоа. Сигурно си се прашувал како го имаш добиено тој белек на челото. Тоа не е обична дрсканица. Такво нешто се добива кога ќе те допре силна клетва каква што ги уништи мајка ти и татко ти, па дури и вашата куќа. Ама тебе не можела ништо. И зато си славен. Шом ке решеше да убија некој, никој не можеше да го запри. Не преживеј никој освен тебе, а уби некој од најарните волшебници и вештерки од тоа време. Ти беше само бебе, а сепак преживеј. Нешто многу мачно се случуваше со Хари. Кога Хагрид ја заврши приказната, тој повторно го виде заслепувачкиот блесок зелена светлина, многу појасно од порано. И за прв пат во животот се сети на нешто друго. Продорна, студена, сурова смеа. Хагрид го гледаше со тага. Сам те излеков од разрушената куќа по наредба на Дамблдор. Те доведов кај нив. Купиш та глупости, се вмеша тетин Верно. Хари подскокна. Речи си имаше заборавено дека Дарслиеви се уште тука. Тетинот си ја имаше повратено храброста. Гледаше бесно во Хари и ги стискаше тупаниците. Слушај вамо, момче, зарожа. Признавам дека во тебе има нешто чудно, ама ништо што добар ќотек не може да го излекува. А што се однесува до твоите родители? Не порекнувам дека навистина беа луди и ако мене ме прашате, светот е подобар без нив. Си добија тоа што си заслужија, затоа што се дружија со такви типови. Тоа и го очекував. Знаев дека ќе завршат срамно. Во тој момент Хагрид скокна од каучот и извлече еден искинат розев чадор од под палтото. Го впери во тетинот како меч и викна. Те предупредувам, Дарсли. Те предупредувам. Само уште еден збор. Соочен со опасноста да биде набоден од чадорот од брадестиот джин, тетинот ја загуби храброста и повторно се залепи до зидот и молкна. Така е поарно, рече Хагрид задишано и седна назад на каучот кој овој пат потона до душемето. Но во главата на Хари виреа стотици прашања. А што се случи со тој волт? Извини, знаеш кој? Добро прашање, Хари. Исчезна. Го снема. Истата ноќ кога се обиде да те убија. Тој те прави уште пославен. Тоа е најголемата мистерија. Стануваше се посилен и посилен. Зошто се повлече? Некој вела дека умрал. Трици и пајажини. Не верувам дека имаше доволна човештина во себе за да може да умре. Други велат дека уште е тука и само го чека правото време. Ама ни во то не верувам. Луѓето што беа со него ни се вратија. Некој чини се разбудија од сон. Мислам дека то немаше да се случи ако тој се спремаше да се врати. Повеќето од нас мислат дека уште е тука некаде. Само што ја загубил силата. Преслаб за да продолжи. Нешто во тебе го докрајчило, Хари. Таа ноќ се станало нешто на што тој не рачунал. Не знам што точно, никој не знае, но нешто во тебе добро му ја скастрило силата. Во очите на Хагрид се читаше топлина и почит за Хари. Но тој, место да се чувствува задоволен и горд, беше сосема сигурен дека се работи за ужасна грешка. Волшебник
Тој? Како може тоа да е вистина? Го помина животот трпејќи го тормозењето на тетен му и тетка му и со џумките заработени од Дадли. Ако навистина беше волшебник, зошто тие не се претвараа во крастави жаби секој пат кога го заклучуваа во плакарот? Ако навистина некогаш го победил најмоќниот волшебник во светот, зошто Дадли секогаш можеше да го клоца наоколу, не баре топка? Хагрид, мислам дека грешиш, рече Тивко. Мислам дека од мене не може да биде волшебник. На негово изненадување Хагрид се закикоти. Нема да биде волшебник? Зарем не успее да направиш некои работи кога беше уплашен и луд? Хари гледаше во огнот. Кога подобро ке размисли, сите необјасневи нешта што ги избеснуваа тетка му и тетин му, се случуваа кога беше вознемирен или луд. Кога го бркаше бандата од Дадли, например, некако се најде надвор од нивниот дофат. А последниот пат кога Дадли го удри, зарем не се одмазди без воопшто да биде свесен за тоа? Зарем не му ја пушти змијата? Хари погледна во Хагрид и виде дека тој го гледа со насмевка. Гледаш? Рече. Хари Потер не бил волшебник. Чекај само, ќе бидеш славен во Хогвартс. Но тетин Вернон не се предаваше без борба. Ама ти велам дека нема да оди, просуска. Ќе оди во државно училиште и уште ќе рече фала. Ги прочитав писмата. Му требаат секакви трици, книги со магии и стапчиња и... Ако тој сака да оди, нормалец како тебе не може да го запри, му зарожа Хагрид. Синот на Лили и Джеймс Потер да не оди во Хогвартс. Само не доквакан како тебе може така да мисли. Тој е таму запишан од како е роден, во најдоброто училиште за волшебништво во светот. 7 години таму и нема да може да се препознај. За промена, ќе се дружи со слични на него и ќе биде под надзор на најјарниот директор што Хогвартс некогаш го имал, Албус Дамблдор. Нема да плаќам за некој стар будала да го учи волшебни трикови, се издра тетин Вернон. Но овој пат ја претара. Хагрид го зграпчи својот чадор и замавна со него над главата. Никогаш, грмеше, не навредувај го Албус Дамблдор пред мене. Замавна со чадорот низ воздухот и го насочи кон Дадли. Блесна виолетова светлина, нешто пукна како петарда, некој заквиче и во следниот момент Дадли почна да завива од болка и да танцува во место со рацете стиснати врз дебелиот задник. Кога се сврте со грб, Хари забележа дека низ едно дупче во панталоните му дзирка свиткано свинско опавче. Тетин Вернон почна да урла. Ги повлече тетка Петунија и Дадли во другата соба, фрли уште еден преплашен поглед кон Хагрид и ја тресна вратата. Хагрид погледна во чадрот и си ја замазни брадата. Не требаше да ги пуштам да ме изнервираат, рече со жалење. Ама и така не ми успеј. Мислев да го претворам во прасе, ама изгледа веќе толку многу личеше на прасе, што не ми остана многу работа. Го погледна Хари накосо низ бушавите види. Ке ти бидам должни како не го спомнуваш ова во Хогвартс, рече. Знаеш, јас, строго речено, не би требало да правам магија. Ми дозволија само толку колку да можам да те следам и да ти ги праќам писмата. Зато сакав јас да ја завршам работата. Зошто не треба да правиш магија? Праша Хари. Па, и јас учев во Хогвартс, ама да ти кажам право, ме избркаја. Кога бев 3-та година, ми го скршија стапчето на половина и се друго поред. Ама Дамблдор ме пушти да останам како чувар. Етенарен човек. Зошто те избркаа? Станува доцна, а утре имаме многу работа, рече Хагрид гласно. Ке треба доиме в град да купиме книги и се друго по списоко. Го соблече топлото палто и му го фрли на Хари. Покри се и дремни малку, му рече. Не плаши се ако нешто ти претав натре. Мислам дека имам уште неколку глувчиња во некој джеп.